Добро вечер, еве не со ново издание од серијалот Диалози за Македонија. Почитувани гледачи, вечерва ќе зборуваме за една тема што се случи на 22 овој месец во Музеот на Македонската борба. Беше промовирана нова книга на Македонскиот манифест «Македонија од искон до вечност». Просторијата во која што се одржа оваа промоција беше преполна со луѓе, вниманието на публиката беше сконцентрирано на она што се случуваше и да ви пренесеме мала атмосфера од тоа што таму се случи, во студиото го поканивме еден од креаторите на Македонскиот манифест, ако не и родоначалник на оваа идеја, господинот Евтим Клетников. Добро вечер. Добро вечер. Добре дојдов за емисијата. Добре најдов и ги поздравувам вашите гледачи. Благодариме. Прво и основно, Македонскиот манифест, дали е тоа идеја, дали е здружение на граѓани, дали е проект, кои се димензиите, национален, регионален, европски, светски? Да, проект. Еве да го најблиско е до поимот проект. Ние не сме ни владина, ни невладина, не сме ни на јаслите, ни на УСАИД, ни на СОРОС, ни на владата, како што се многу мина и групаци, индивидуалци кои работат од корис за корис, за жал и за джебот најчесто. Ние сме така луѓе, група, што одиме по работ. Како е роден Македонски манифест, случајно, спонтано, во семејството Клетникови, во Несоници, зона што ни се случува, идејата е една една жена, Фимка Клетникова. Тоа е вашата сопруга? Да, искрата ја запали. Така, жените се кај нас појаки од елемент, да ви кажам. Па добро, и првата што го примила христијанството била жена. Да, така? Лидија, именно така. Па и сега мажите ја, како да кажем, уплеска. Жените се многу похрабри, имаме примери, ние и денес. Да, да. На тој план, дека си и поискрени, и похрабри, и подостоинствени. И попрецизни. И по, да. И жените да го управуваа светот, тој ќе беше многу подобар и посречен. Кој знае? Мислам. И како успевате, како неформална организација, да ги придвижите луѓето, да го привлечете нивното внимание, да ве слушнат? Па, успеваме со искреноста, со честноста, со јасноста, со, како да ви кажам, со храброст, ако кажете, не е тој прејак збор, бидејќи сега луѓето се плашат да зборуваат, имаат некоја страшна самоцензура. Ја кога одев по некои телевизии, баш ја веле, па не ме викајте мене, јас и не сакам да одам, јас сум човек од книгата, не сакам, доаѓам за да кажам, и велат, па се плашат вашите колеги интелектуалци да доаѓат, нема мене. Така да го привлековме со една искреност, со една честност, со детектирање, јасна диагноза на раните на Македонија, на она што ни се случи, јасна диагноза на хоштаплерството, ако сакате, на нашата политика, на едната и на другата партија. Ние никош не сме се преклонувале никон една, никон друга никон партија. Никон лево, десно, а? Затоа што, еве, ако сакате, како што вели и Сартр, должноста на интелектуалецот, дури и колку да е идеална власта е да биде против неа. Јасно. Да биде коректив. Така да ние не калкулиравме и не добивавме од никаде и не сме барале од никаде и народот го препозна тоа. Така да таа мала група, многу ни се јавувале да бидат членови, да бидат... Ние не работиме на тој принцип, но вие видовте и на промоцијата дека има Македонски манифест, многу симпатизери. Ние нигде за таа промоција не бевме поканети на телевизија, ако им кажавме дека ќе имаме промоција, значи и тие се малку чуваат од Македонски манифест сега. Меѓутоа, еве, луѓето разбрале са и дојдоа во огромен број, купија книги. Така, јас поделија нашата јанза, бевтивие, нашите размисли за судбината на Македонија без заобиколување и така натаму. Значи... Каде ја гледате причината за вашето појавување, да ја коригирате македонската јанза? Дали ја гледате внатре во македонското ткиво или надвор?
од оние кои се трудат да го формираат светот онака како што ним им одговара. Да, добро прашање, многу комплексно прашање кое на кое треба да се напише 2-3 тома за да се одговори, но веќе виде. Проблемот е и во Македонија и во светот, така наречен, и во геополитиката, така наречената меѓународна заедница. Проблемот кај нас е голем, затоа што видовме дека ние се само ликвидиравме. Јас не спаѓам во тоа ние, него тие не ликвидира само. Власта на Зајдар, на премиерот, пратениците со него, плюс тие 8 мина велепредавници, така натаму. Значи, тие извршија едно големо историско злосторство над Македонија, над македонците, над македонскиот идентитет. Тоа се вика идентитетски геноцид. Внимавајте, тоа е страшен збор и страшен дијагноза. Што значи тоа? Тоа значи, и затоа го направија тоа и Западот и овие наши квислинзи, нашата квислинска влада, затоа што рекоа, еве, тоа не е физички геноцид, нема да има голема болка, тоа е, еве, една придавка и готово ќе мине. Ќе ги залажеме со лижевче Европа, еве, него добиваме тоа лижевче, скапоцено, гледате. Идентитетски геноцид, според сите антрополози, јас често пати го цитирам, Луи Ван Сен-Тома, сјаен француски антрополог, неговата книга во два тома «Антропологија на смртта», каде што тој без пардон ги има нотирано акрибично сите геноцидни проекти остварени на западната цивилизација Евроамерика, која се смета за најдемократска. Еве, јас му пишував една колумна писмо и на францускиот амбасадор Тимоније и му го препорачав Луи Ван Сен-Тома, неговиот француз, сјаен антрополог, веќе тоа доблесна личност, да го чита, со таа препорака, еве да не речете дека јас ја мразам Европа. Еве што пишува еден француз за неа, за нејзините геноцити, од Австралија до индијанците, до некои предели на Азија и така натаму. Значи, испоред него, тој вели, идентитетскиот геноцид, идентитетската смрт е најопасната, најподлата, најстрашната смрт. Зошто? Јас често пати го давам примерот со евреите во логорите на нацистички на Хитлер. 6 милиони тој ликвидира, меѓутоа не ги ликвидира сите. Тие што останаа го остварија ционистичкиот план, го формираа Израел, еве сега е со атомски бомби, со Евровизија, со една модерна држава. Меѓутоа, што остана сега со Македонија? Со идентитетскиот геноцид Северна Македонија, едноставно се укинува вашето право на сеќавање, на меморија. Гледате, ове Заев и неговата камарила тргна менување на аеродром. Не Александар Велики, не автопатот тоа, не тоа. Значи, се брише она на кое ти си постоел низ вековите, како култура, како цивилизација, како предци врзани алка за алка. И сега, што сме ние во Европа? Една маса за подсмев. Овој хан, еден, како да го наречам, јас не знам, политиди од Бриселски. Тој вели Македонија, нема никакви проблеми единствено со соседите. А таа догуша со проблеми и го земаат античкиот имот насила со тој геноцид. И го земаат насила средновековниот имот, нели, Кирил и Методи се бугарски. Кај на кај бугарски, кога Методи е испратен во регионот на мојот роден крај Малешевије, на изворот на Брегалница, каде во Равен потоа со брат му ја создават глаголиците. И знаете зашто е испратен таму од Михаил III византискиот цар? Испратен е, бидејќи тој имал и воени способности. Брат му бил филозоф, а тој му ги реализирал идеите. Бил е човек од акција. И како таков сјаен човек од акција, визионер, воен стратег, го испраќа Михаил III на границата со Бугарија да ја брани, да го организира населението за да ја брани границата со Бугарин. И како може тој Бугарин да биде? Така. Е, тие факти треба нашите историчари
Сега Тимот шо разговара со бугарите, да им ги предочува, има и други, и лјадници факти, да им ги кажува и на Захарија, не само да јадат во Софија бугарски кебапи и да уживаат од тоа академици разни. То значи, она што и се случи на Македонија со оваа северна, а кај не јужна Македонија? Јужна Македонија е направен геноцид 48 со бомбардерите на демократска Европа, на европскиот политички тотем Черчил, со евроамериканските бомбардери кои со напал бомби ги убиваше македонските пеленачиња, деца на Грамо Сивичо, наидиотски. Заедно со монарх во фашистите на Грци. Долга е приказната. На таа тема северно-македонци и губење на идентитетот. Ќе прочитам нешто што го најдов посредникот во спорот за името Метју Нимиц го дал за Дојче Веле. Вели вака, го решивме договорот така што луѓето се дефинираат како македонци. Но името на државата е Северна Македонија, па логично е понекогаш да се користи терминот Северно-македонци, Северно-македонски. Но етничкиот идентитет е македонски. Вие така се нарекувате. Има и Северна и Јужна Кореја, но луѓето се нарекуваат корејци. Имињата на земјите се менуваат, но луѓето си ја задржуваат припадноста. Се согласувате со ова? Не, воопшто не. Тоа е една перфидна овака меандра да те воведе и да те направи глуп. Едноставно. Како тоа? Прво и прво, непримерен е компарацијскиот пример со Северна и Јужна Кореја. Ти имаат и Северна и Јужна Кореја. Еден народ кој е само со граница. Кај не е, јас сега реков, кај не е на нас Јужна Македонија? Тоа е сега Грција исчистена со бомбардери, со напалм бомби, со затвори, со забрана на јазик, се до денес и денес трае тоа. И сега ние сме као едно пресечено и ни е ставена таа придавка за да немаме пристап кон меморијата. Така да не не прават глупи и Нимици, кој друг и Заев и ови од Брисел Хан шо викаше применете балкански методи. Замислете еден еврокомасар да рече применете балкански методи. Значи, за нив Балканот е долен вид, нешто долно, нешто нецивилизирано. И они го држат и сега во еден карантин цивилизацијски. А какви се нивните методи? Нивниот метод кон Македонија со идентитетскиот геноцид, бидејќи тоа е пар екселанс, идентитетски геноцид, ние за жал не го представивме пред интелектуалците на светот тој проблем. Затоа тој остана во политичката кал и тоа е основната грешка. Со тој идентитетски геноцид Европа употребува фашистички методи. Бидејќи секој идентитетски геноцид е страшен и тоа по дефиниција е фашизам. Што значи тоа? Тоа значи дека Западот се уште не се откажал од фашизмот. Тоа го рече Томас Ман, сјајниот хуманист, германски писател, он по победата беше антифашист, он германец сјаен. По победата над Хитлер, он рече, не е победен фашизмот. Хитлер е победен на фашизмот. Видете како он визија имаше. Зошто не е? Јас и сега во Нова Македонија објавувам една колумна во 4-5 продолжение, што се вика протеискиот витализам на западниот фашизам. Тезата ми е дека тој воопшто не престанал со победата над Хитлер. Пример еден. Американците, кои се бореа како против Хитлер, антифашисти, веднаш по победата над Хитлер го заведоа нивниот фашизам. Кога? 1945 година, во август, кога ги фрлија од свој чев да кажат, еве, сега ние стапуваме на планетарна сцена, бомбите атомски над невиното население на Хирошима и Нагасаки. Иако Јапонија беше тотално, мислам, поразена, Хирохито беше... Да, меѓутоа се случи Перл Харбор, па затоа се осветиш. Па, ама сега не се светиш така, ама тие од 45-та навамо го се однесуваат, видете тие сегде, прават пепелни светот кај што има нафта. Сирија, Ирак, Афганистан, така на Србија 99-та година, шо правеа им текна, че создаваат нова држава за своји потреби.
бомбардери. Кај нас исто со НАТО во 2001-та. Исто е тоа фашистички акт. Се ставија на страна на терористите против Македонија. Не само што ги помогна и воено, и логистички, туку ни ги доведува во владата и до денес ги држат и подтикнуват. И не запрета. Четиков, оваа емисија носи наслов «Диалози», да не биде монолог. Да, добро. Ме интересира... Таму го видов Тодор Петров, Светски македонски конгрес. Дали добивате поддршка од НИФ? Дали добивате поддршка од Обединетата македонска диаспора од Америка, која има своји представници во Европа, во Австралија и секаде во светот? Или пак со некоја друга организација на македонците? Видете, ние немаме некоја мрежа така. Тодор Петров си е македонски конгрес. Ние соработуваме од време на време, бидејќи ни се исти идеите, подпишуваме некои исти декларации, така стои со работка. А јас бев гостин на Обединети македонци пред 3 години, значи во Канада ме повика, држев некои предавања таму за идентитетот, за така. Ни се јавуваат луѓето од јас видни и од Австралија. Дури имавме понуда и да соберат некоја пара по-голема, да основаме партија. Ние им рековме, не, нашиот тип на борба не е тој. Ние се бориме против политиката. Така? А не сме за да се формираме, бидејќи знаеме дека и мислам, и многу ни се јавувале од Македонија да основаме партак. Така да не сме одделени од диаспората. Има луѓе многу кои не почитуваат, се јавуваат. Ако мислите на тоа, дали не помогнале... Не, не да, да со пари да ве помогнат. Да, не, книга, со... да речеме за книгата, ќе испратат некој. Не сме барале, ние не сме барале пар, да дајте го. Ја знам, например, некои минорни партии кои добиле голема пара од нив со лаги, со демек, ќе креаме револуција, така? Не, тоа не е наш систем и ние, да ви кажам, што сме оделе по Македонија да држиме трибини во радио. Од џеп сме си плаќале. По 500 денари од секој ајде бензин, ако треба кафе да се напиеме. Ако ни дадат негде ручек, ќе се заблагодариме, како Исус што им велел на апостолите, ако ви дадат негде, примете, ако не, истресете го сандалите од прават и така. Тоа е, не ве лажам. Ме интересира нешто што може би досега никој не ви го поставил како прашање. Да. Фрлате, да не кажам грубо, дрва и камења по меѓународната заедница, по Америка, по Западот. Да, тоа е точно. Но има една... Не и ја, не и атомски бомби, бе. Се извинувам. Но има една поговорка која вели... Ако не знаеш зошто ти се случува тоа што ти се случува, погледни се во огледалото, ќе ја видиш причината. Ако се погледнеме во македонското огледало, што гледате таму? Гледано во еден историски контекст од, да кажеме, да. Турската империја па наваму. Што гледаме? Да. Прашањето ви е добро. Фрлате со дрвје и со камења, а не се гледате во своето огледало. Да. Да, тоа е... Точно, треба само рефлексија да се погледа. Ние македонците точно не се гледаме во своето огледало. Ако се погледаме, неме сликата е ужасна. Тоа е. И кога е ужасна, треба да ја погледнеме за да ја исправиме, за да така, за да се стори нешто што може. Македонски манифест да, фактички гледа во таа слика. Не е тој кој не ја гледа македонската слика и не фрла само со дрвје и со камења по ова, ќе го објаснам тоа, туку фрла со дрвје и со камење и по некои овие наши недостатоци. Ние сме, може македонскиот манифест, единствената групација интелектуални која ги прави сите жестоки диагнози на ова општество, на, и на ова, и на предходната власт и така. Така да не го сваќа тоа со замижани очи.
И кон Европа, Западот сме со таков поглед, диагнозата ја правим и тука. Жестока е, но тоа е. Оти кај нас, прво кај нас, ние кажавме дека се изврши тоа сега со предаство. И јас лично сум кажувал и сме пишувале дека и опозицијската партија, ДПМН, јас не ја викам ВМРО оправдано, изврши криминалитет и по однос на идентитетот. Па вие нема да најдете ни еден велепредавнички договор кој е подпишан само од едните. И од едните и од другите. Само со тоа што тие народот го залажува со овој сјаен акроним, свет акроним, и му беа затварани очите на народот. Тоа е јас. Е, тоа е едно. Ако фрлате со дрва и со камења, односно прстот на обвинување го вперувате во самите нас, каде ја гледате? Што значи тоа во самите нас? Не, во нас не ги опфаќа сите, пазете. Го вперуваме прстот таму кај што треба. Но ние во политиката, во расипаните. Но ние велиме сите оние политичари што им дадовме мандат да не водат. Од 91 година па наваму го злоупотребија. Она ја злоупотребија довербата што им ја дадовме? Видете, според моје мислење, ни еден од нив не се покажа темелен во сите елементи. И храбар да го брани, да го одбрани македонизмот, да биде брани и да биде... Сега, ако почнеме од Киро Глигоров па до краја до Заев, треба посебна анализа. Но јас мислам, ни еден. На пример Киро Глигоров го даде она БРМ и од тогаш почна. Овај Борис Трајковски го потпиша овој катастрофалниот рак рана за Македонија, Охридски договор, квислински, предавнички, понижувачки за нас бидејќи капитул. И така натаму не сакам. Иако има и некои квалитети, а што се однесува до Европа дрвја и камење, Европа е исто кон Македонија од секогаш била брутална, цивилизацијски брутална. Затоа не со дрвје и со камење, треба со неа со многу нешто посилно да се удри. Ако имавме ние како Северна Кореја една атомска бомба, што мислите, че беше таа Северна и ако стоеше на некој како онај во Северна Кореја, што го ние викаме идиота, не е, си го брани народот. До сега че беше столчен он од големата империја, ако немаше. И сега е супериорен. Генезата на македонскиот проблем, рековме, ќе ја гледаме од турската империја до денес. Но, да се посетиме на Лисабон... турската империја трае 5 векови, не можеме така воопштено. Од Лиденското востание па наваме. Да, може, од 13-та година. Да. Генезата на проблемот, што сега е предмет на оваа дискусија меѓу нас двајца, јас го гледам во Лисабонската декларација од 92-та година на Европската Унија, која гласеше дека македонската нација не постои. Да. Што правиме? Да, еве, добро е, што ме подсетивте, ја мислев, дрвјата и камењата во Лисабон, да ги избрам се. Лисабонската декларација е првиот сега модерен фашистички потек на Европа кон Македонија. Затоа што таму се укина Македонија и таму се кажа дека не може Македонија да влезе во ритамот цивилизацијски пазете на Европа без да го промени името, категорички, значи фашистички потек, да се бара од некој, да речеме Милан, ти ако сакаш со мене утре да се напиеш ракија, не можам, јас сум Милан, ако се викаш Исмаил или нешто друго, ќе пиеме ракија, ќе те почитувам, инаку не, еве едноставен компаратив. Значи, со тоа покажа еден фашистички капацитет. Јас употребувам ин медија срез прави зборови, со дрвја и со камења. Не, тие се благи во однос на нашата рана и болка што ние нанесуват. На нашата. Затоа што Македонија, Европа, од секогаш ја користела како труп, како живо месо, која ја фрлала на овие околни балкански хиени наши, на кои ја и сега фрли како крвта на Авел, на Тирана, на Софија и на Атина, пред се сега. Су трите договори.
од кој најкатастрофален е, се разбира, овој преспански од ти најубиствени е. И тоа е тоа. Значи, не го забрани она за која сонуваше Гоце да се вклопиме рамноправно меѓу народите. Јас го разбирам светот како поле за културен надпревар на народите, кој е рефлекс на македонскиот космополитизам и универзална идеја за култура, за слобода, размена меѓу народите, која ја воведоа македонците во империјата на Александар Македонски. Тоа е познато и тоа не е случајно кај Гоце таа мисла. Таа е рефлекс нова. И еве ја оневозможува таа идеја за да се вклучи Македонија меѓу народите. Европа, оти Европа ако сакаше стабилен Балкан, ќе ја поддржеше македонската целина државна. Немаше да ги бомбардира Черчил децата македонци да ја чисти Македонија. Немаше да им ја дадат Пиринска Македонија 13-та година во устата на Волкот Бугарски и така натаму. Значи, а сега пак ја черечат и тоа што остана тие не сакат, пак ја раздаваат, ја раскрчмуваат. Каде ја гледате причината на Европа да ја уништува така постепено Македонија и македонскиот идентитет? Па, јас... Тоа е многу... Може тој проблем да се... Изгледа, че треба за него да се примени некој вид на психолошка, на онтолошка, на антрополошка анализа, не знам. Оти антимакедонизмот е одамна изразен во Европа. Може би уште од антички времења. Тоа е веќе широка тема. Да речеме во Библијата, имате во Стариот Завет, царот на Јаван. На едно место. Јаван е син на односно татко на Китим, првото име на Македонија, а внук на Ное, на Јафет, најмалиот син на Ное, од кого потекнуваат македонците. Тоа се пишува кај Библијата и во првата таблица етнолошка на народите кај Мојсе и кај што е запишена Македонија под името Китим. Значи, Јаван владел една област и тој се викал царот на Јаван областта негова. Е сега, земете ги грчките библии, царот на Грција е таму. Земете ги западните библии, за жал и во нашата библија не го провериле тоа, првото издание, царот на Грција и така натаму. Па сега фалсификатот, новите фалсификати се за... На Павле му се јави македонецот, нели? Во новите библии што се печатат, а и во некои постари, и на запад сега се брише тоа, му се јави на македонецот, туку му се јави на човек од Македонија. Само за да не биде македонец, некако. Човек од Македонија може било кој да биде. Може и некој што минувал не можеш, минувал некој француз може, некој кога не ни постоеле тие, не ни знаеле што е тоа култура. Така да, мислам, дека исто да речеме, Јустинијан е роден во едно скопско село, Таор, не ли? Таор, да. Па Јустинијан е фондатор, како да кажам, на римското право, во некои елементи, кодификатор. И тоа право... Требало да се вика Јустинијаново право. А Западот го вика Римско само за да не е. И така, значи, многу е комплексна темата за антимакедонизмот во Европа може е поизразити од антисемитизмот. Ама ние македонците како космополити го забораваме тоа и ни едаш не сме рекле зошто толку антимакедонизм, само е антисемитизм, изградивме музеј на холокаустот на евреите во Македонија. Тоа е добро, тоа е во ред на нашите евреи, македонци. Но никогаш не сме се сетили, ние македонски манифест покренуваме иницијатива да се изгради центар меморијален на македонскиот холокауст. Да почнемо од 13-та година, парчесувањето, Голготата, все до преспанскиот договор, кој е крајниот чин на таа Голгота,
цивилизацијски геноцид. Мислам дека овде нема услови тоа сега да се реализира, посебно со таа власа, јас мислам и со опозицијата. Видејќи че има притисок, но мислам дека нашава диаспора би можела тоа да го направи едноставно. Имате снимки тамо на страшни колежи на андартите над македонците, да речеме, на 13-та година, неверојатни, мислам и така. И тоа е тоа, антимакедонизмот треба да се обрне внимание на западниот антимакедонизм. И јас мислам дека причината за тој геноцид е антимакедонизм. Кога Западот ја подготвуваше Македонија да се приклучи кон европската интеграција, го кажува примерот на французите и германците, кои трпеле големи борби, големи загуби на двете страни. Французите не може да ги смислат германците, но Вили Брант и Де Гол направија еден потек, се сретна на границата и рекоа, ние се помируваме. Ги забораваме оние колежи што ги правевме вие на нас, ние на вас, и сега ќе одиме заедно напред. Дали ова што сега Европа го прави со македонската евроинтеграција е нешто слично или не? Не, воопшто не држи компаративен пример со Франција. Германија, бидејќи е едноставно, да речеме, на Франција не и се откинати две третини. Може и нешто повеќе од територијата, па да се, нели? Нити на Германија, од Французија, како на Македонија, ше и се откинати две третини, а може и нешто повеќе со Егејска Македонија, Егејски Пиринска, останато едно мало парче кој сега идентитетски го е. Значи, нема врска со тоа. Они само не залажуваат со тоа, де, ако е помирување, дајте, вратете га Егејот, вратете ги македонските топоси со се гробиштата кои постојат. Гробовите се сведоци, едни од како да кажам, не само најелементарните, најцврстите сведоци на постоењето се гробовите. И археологијата тоа. Одете вие во Егејска Македонија, полне со македонски гробови. Су иселени луѓе од гробиштата, од домовите, и не можеме ние сега да го користиме. Тие се тепале сега доста и демек ни даваат пример. Не е точно, даваат таков пример, а од друга страна, за себе си, од друга страна, нас не ликвидираат со лижавчето на нејне. Мислам, Европа е перфидна до крај. Едно вакво прашање. Да. На каналот на Национална географија, тоа е светски телевизиски канал, да, често пати има емисии за ископувањата, ова што сега го рековте, гробовите на пирамидите во Египет. Да. И таму, во центарот на Кајро, најдена е на некоја локација и сето тоа е заградено и копаат таму да го најдат гробот на Александар Македонски. И нараторот вели, овде се наоѓа гробот на грчкиот император Александар Македонски. Како Македонија има сили да го демантира тоа? Има сили или не? Има и тоа апсолутно, бидејќи вашиот новинар Дардан Венецки може многу поубаво да ви го објасни тоа од мене, бидејќи треба да ги, не ние да тврдиме, треба да ги повикаме една плеада од старите историчари, антички, кои што били современици на Александар, па и Аристотел, македонецот од Стагира славниот. Така се, има записи за тоа, на сведоштва од Плутер, па Филипиките на Демостен, најциничниот и така на. Така да не треба ништо ние повеќе да кажеме, само да им го извадиме ова. Има записи каде што Александар се бунел што неговиот човек зборувал грчки, а не македонски пред судијата и така на. Кајруф, кајорај. Ако овие, Ислам, ако овие работи ги така да дебилно е да се тврди, и тоа го знаат и Европа, и дебилно е да се тврди дека Александар бил грк. Вред, но ако овие елементи и факти ги изнесеме на таблата на Европа во Страсбур и кажеме, вие ја фалсификувате историјата, еве ги фактите, каков ќе биде епилогот? Па, види, не можеш ништо да му кажеш ти на хан кој воопшто нема, ти и на Могерини има. Тоа се луѓе
како да ви кажам, да не употребам некој грд збор, луѓе кои ги интересира само парата. Вопшто не размислуват во смисла на ци... И познат е европскиот фалсификат на ова историчарите, та ова германска, германско-нордиска школа, која говореше фалсификатот, и Дройзен е круна на тоа. На фалсификатот, каде што ја, што ја хеленизира преку македонците целата, инаку хеленската култура. Има сериозни научници во Америка кои се по автентични во проучувањето од европските, кои апсолутно тврдат дека се тоа апсолутно две различни цивилизации, дека на промоцијата на книгата Македонија од искон до вечност и доделивте благодарница на европратеникот Маријана Петир, да, за незината борба во Европскиот парламент за одбрана на македонското име и идентитет. Да, точно. Има ли таа сила да покрене акција во Европскиот парламент да се исправи ова неправда што е нанесена? Видете, во Европскиот парламент исто има хипокрити. Ќе ви кажам еден пример. Европскиот парламент исто учествува во геноцидните политики над Македонија. Пример. Таму има еден шизофрен бугарски европратеник Ковачев, се извинувам за тој зборно, така и уште еден имаше, кој го убедија Европскиот парламент дека македонците во Албанија се бугари и, знаете ви, донесе Европскиот парламент со негов печат, идиотски печат, дека тоа се стварно бугари, дека тоа, значи, документ донесе дека македонците во Албанија се бугари, еве сега, имаше пред некој ден Нова Македонија објави протест на македонското друштво од Тирана дека против тоа бугарите најавуваат праќање на учители, на екзархисти во Албанија, на бугаризиран. Значи, не можеме ние да велиме кога се носат такви геноцидни декларации од едни политбирократи, политидиоти, да може Маријана Петир сјајно работеше таму и успе колку едноставно кажа на сет глас дека тоа е Македонија, дека нема, дека се прави неправда против Македонија, геноцидно суменување. И таа една храбра жена, една неверојатно доблесна душа, на која Македонија веројатно и ќе иди издигне понатаму кога ќе дојдат некои свесни и совесни паметник, но кон неа направи еден страшно брутален потек владата на Заев, што ја исклучи, как, не знам, од друштвото на пријатели на Македонија, на парламентот. Мислам, тоа е еден одвртен гест. Знаете, еден пријател да го прогласувате за непријател, за тоа што... Дали пратениците што го направиле тој гест, да, го направиле совесно или некој им рекол така да направат? А видете, тоа е една цела машинерија бирократска која, се мирисаат, се усогласуваат, таму се во малцинство просветлените умови. Вие знаете кој ја формира Европа? Чија идеја е обединете Европа? Не е на Моне. Моне се јао во 50-те години. Таа е идеја пред 2,5 би дошло столетие на романтичарите, на Иго и на Бакунин, анархистот руски, од руско потекло. Тие го предвидуваат дури еврото, дури ја изнесуваат во францускиот парламент идејата. И сега споредете ги Иго и Бакунин, веројатно и некои други, да не навраќаме кон француските енциклопедисти кои го донесува просветителството, Волтер, Даламбер и други. И сега, кога гледате вие во Брисел такви политидиоти кои го правуваат со Европа, вас не ви останува друго освен да се фатите во ужас. Шо ќе ви? Па Европа се распаѓа. Ние гледаме дека се распаѓа, ние сме запнале, ние страдаме мазохистички, така наречени Стокхолмски синдром, во кој
според тој синдром, жртвата е заљубена во својот делот. Е, баш така. Ние сме страшно заљубени, Заев не сака ни да се поздрави со русите. Како стои? Само со американците разговара. Пред да ја завршим оваа емисија, бидејќи крајот се приближува, сакам да ви поставам две прашања. Да. Првото е многу практично. На промоцијата на книгата во Музеот на македонската борба, додека говореше промоторот Александар Станковски, моите уши, а верувам и другите што беа присутни таму, регистрираа од блиските минариња повик на оџите за вечерната молитва на муслиманите. Тие стануваат реалност во Македонија. Добро, тоа е убава, тоа е убава реалност. То правиме со тоа дека македонците веќе нивниот наталитет опаѓа, а владиката Агатангел каже една многу интересна случка, дека матуранти од Македонија, после 20 години од нивната матура, прославата е направена во Германија. Со други зборови, младите се иселуваат од Македонија. Кому ќе оставиме Македонија? Да, добро, тоа е болно прашање. Што се однесува до минаринјата, до муслиманите, до... тоа е убаво. Јас сум космополит по ориентација, ние имаме космополит, мултикултура, вели мен. Ние убаво живееме со сите, некои со нас убаво не живеат. И така натаму, речеме, тоа е... треба една микроанализа да се... но... мене ме јаде една јанза, ме плаши дека не се работи тука само за идентитетски геноцид над македонците, туку и за некој скриен вид на нивно физичка неликвидација, буквално туку истиснување од овој простор. И мислам дека има таков проект. И вие и ние сме сите сведоци дека постојано се селуваат наши, не само семејства кои се лошо ситуирани, туку ја знам многу семејства што многу добро стоеа, со убави куќи, со убави доходи, кои се селија во Нов Зеланд. Тоа е. Значи, тоа го прават. Да речеме, според мене, еден од таквите проекти за потиснување на македонскиот елемент е тиранската платформа. Двојазичност. Знаете, албанскиот јазик нити е подценет, нити е забранет во Македонија. Напротив, ти од секогаш, тоа што 91-ва има и телевизија, и музеи, се шо, театри, весници, се шо сах, тие сега имаат повеќе телевизија од македонските, повеќе ради. И така, значи, не се работи тука за... или, да речеме, арапите се с десетина милиони во Франција, па не е двојазична Франција. Значи, тоа е проект на ЦИЕ и Пентагон, да се потисне македонската, а и на Европа, веројатно, на Тирана и да не зборуваме. Значи, ме јаде јанзата дека се потиснува страшно македонски и физички македонски елемент, да се и оваа земја. Сега да не зборуваме за тие што се прават сега, видите, некои има фондови за купување на македонската земја, кај некои, да речеме, купуваат цели површини, се джабе, за ефтина пара. Сега можеш едно испразнето македонско село да го купиш за 5-6 илјади евра. Се приближуваме кон крајот на оваа емисија. Сакам да ве подсетам на една поговорка што имам сретнато во македонското културно наследство. Вели, викај ме и грне, ама не ме крши. Дали се согласувате со таа логика? Добро, ако алудирате тука на Македонија, таа држи, ако викај ми грне, ама не ме крши. Значи, викај ме Македонија, ама не ме крши. Не со со Северна Македонија, на парам парчиња отиде грнето. Ништо не остана од него. Ако го погоди прашањето цело. Дали ви е познато името Айсак Адижес? Нешто познато ми звучи, ама... Да ме подсетам и вас и гледачите, тоа е македонски скопски евреин кој како 9 годишно дете
успеал некако да биде интерниран во Албанија, оттаму во Белград, па во Британија, па оттаму во Америка. Денес Ајса Кадижес е собственик на најголемиот институт каде што одат на дооформување оние менаџери кои одат во мултинационалните компании кои управуваат со крупниот капитал. Тој има една култа книга која се нарекува Управување со животни циклуси. Во која вели дека ако се што е живо на планетата Земја, ако не се прилагоди на промените, тоа ќе биде уништено. Со други зборови, Македонија, ако не се прилагоди на промените, што дојдоа од Европа за интегрирање, бидејќи, да, ако ние гледаме наназад, тие велат, таму ќе ви уништиме. Гледате напред, интегрирате се со нас и така ќе преживеете. Се согласувате со таа логика? Не, воопшто не. Затоа што Европа во македонскиот пример не интегрира, туку дезинтегрира. Ако сакате со Србија и со Балканот воопшто. Не интегрира таа, дезинтегрира. Како интегрира? Гледате дека Балканот го држи како американците, индијанците во резервати со години. Нас не излажат, ги излажат другите, мене не ми излажат. Дајте го името, ќе ја примиме во Европа. Во која Европа? Таа што не ништиша. Европа како поим, знаете кој е? Европа не е Унгарија, не е Чешка, не е Словачка. За жал, многу тие замајуваат сута. Европа е колониалистичките сили. Франција, Англија, Германија, Холандија. Шпанија е во позадина сега. Тие беа со мајти ацтеките свршија работа. Сега се во позадина. Овие уште нивните бомбардери учествуваат и во Сирија, и во нивните банки го мелат светот. Што мислите тие? Тие уште колониализмот го држат. Сега со светскиот монетарен фонд, со монетарниот фонд, со светската банка, со јаките банки на Берлин, на тие мерот. Па, знаете колку ние сме задолжени сега, не ни кажуваат. Кој ќе го враќа тоа? Тоа е помош, ти даваат, ти земаат камата и повеќе да им вратиш. Овие трошат. Така да, воопшто не е тоа интеграција. Тоа е дезинтеграција што го прави сега Европа, која е во распаѓање. Не изи избега една Британија отиде. Британија покажа дека е болна Европа. И сега Јункер нас ќе не прави будали дека не знаеме што е Европа. Западен Балкан. Измислија поим Западен Балкан. Кој е Западен? Измислија поим Северна Македонија. Значи, се играат со цели народи се. Тоа е еден невиден, јас пак ќе речам, фашизм, психолошка тортура на народина и физичка. Им текнат Србија со 19 земји и ја бомбардираа на најкукавички начин. Од 11.000 метри височина ноќе убива жени, деца. Оставија смрт за столетија овде. Но сега направи автопат од северот на Србија до Грција. Има автопат, луѓето им умираат интензивно од рак од нивниот сиромашен ураниум кој ни го подари на Косово. Косово не е среќно Косово. Да не. Ќе спати он. Пречекоруваме терминот на емисијава, се приближуваме кон крајот, на крајот едно екзистенцијално прашање. Ќе успеете со македонски манифест да ја разбудите свеста кај македонците или не? Јас мислам дека отпаѓа тука едното време дека сме успеале ние во многу. Не е тоа фалба. Мислам, можете да многу луѓе тоа го покажуваат и кај одиме. Сега, видете, не сме ние ДПМН или СДСМ. Па сега да, знаете, таму мене ме шокира тоа што партиската глава изгледа чипирана. И јас се фаќам во ужас како доаѓат тука оние што не ништа. Дојде Кодзијас кој се спрдареше со, да ми простите на изразот, со Македонија. Излегнувме ние со Тодор Петров, 50 души не ставија со 20 борни коли и полиција, 100 души таму, 200 метри. Не дојде никој ни од ДПМ, па сами треба да излегуваат. Значи, ние го имаме авторитетот и освестувањето, може би кој помалиот дел. Кон она, ја го викам здравото јадро, бидејќи сега се направи
една кристализација се виде. Они се плаше се деј, не викаат овие предавници. Па какви се? Не се предавници тие што го подпиша преспанскиот договор. Не предавници, веле предавници. Еден ден ќе се формира за нив Нирбершки процес, суд. Може и после нивната смрт ќе дојдат некои, ќе се менат некои работи. Бидејќи тоа е геноцид, пазете, тука ќе одговара и Меркел. Може нема да затвори некој. Знаете, имаше еден Раселов суд, се сечавате ви ние, на Бертран Расел и Дедиер има. Тие донесоа декларација за македонската Голгота, треба да се најде таа за македонскиот холокаус. Еден сјаен британец, еден хуманист од голем ранг, кој што ги нема во Англија и така, многу се раритетни во Европа. Значи, треба да се подсетиме ние на такви акти. И ова Карнегиевата комисија. Има некоја, па ова гркинка, сега не можам да се шо, ја напиша книгата «Ридови од крв, полиња од жито, ридови од крв». Таа е гркинка, докторска дисертација, која да, говори за грчкиот. Во секој народ има така, праведници и оние така, што се лошите. Да. Поштувани гледачи, ова беше мојот диалог со Евтим Клетников од Македонскиот манифест. Доколку успеавме да ви кажеме нешто што не го знаете, ќе бидеме благодарни. Инаку, ако сакате да се приклучите кон Македонскиот манифест, посетете нивната страна на Facebook или најдете ги луѓето и направете нешто за оваа наша Македонија. Клетников, ви благодарам на овај разговор. И јас ви благодарам. Довидување и пријатно. Се гледаме за 7 дена.